факс. Таму ќе се најдеме со Кико од подкастот. За грцкање за вечерва и после тоа ќе се истушира таман. Добро утро и добре дојдовте, луѓе, во новиот влогмас. Да ви кажа право, сега пред малце станав и за сабајлево сум многу изморен, да ви кажа право. Не спиев толку добро. Ама сега само ги префрлив снимките од влогот вчерашен и сега ќе одиме на кафе. Вчерашното видео го завршивме, денеска ќе треба, денеска сум од 1 на часот, ама ќе треба да изедитираме и она, и за Фразли денеска видео, и за Visual Hustle Academy. Вчера објавивме, ама и денеска ќе треба да објавиме. Само што овие другиве видеа се пократки, немаат толку, не захтеваат толку едит колку на вчера. Искрено, би продолжил со онаков контент. Ако не ме следите на Инстаграм, еве ви овде @DarkoSokoleski и заследете ме на Инстаграм. Зашо онака ми се свиѓат она како испадна. Го пуштив на Captions AI, тоа ви е платформа кај што правите AI едити од самово видео. И зедов идејата од таде, го рекреирав на мој начин некако, да не е скроз исто. И испадна супер, искрено. Така да сега ќе одиме да пиеме на кафе, да се спрема и од 1 сум на факултет, таман нешто и ќе касна и ќе се спрема и тоа ќе биде тоа. Вчерашниот влог пак испадна краток, зашто заборавив да снима. Сабајлето станав, заминав на кафе, на 4 сати седев на кафе после часовите и ништо не снимив. И тоа беше тоа, денот помина, појдовме до Хоби вчера да купа некои лампиони за елката в студио и тоа беше тоа, искрено. Така да, иначе ми се свиѓа овој кадаров овде вака. Оставете лайк, шер, subscribe. Требаше да се слика за giveaway викендов, ама не се сликав. И сега, не знам дали воопшто да го, мада можеме да го пуштиме giveaway-от и да не е на 31-ви, кој што го имав замислено, да биде негде на 15 јануари. Така нешто би било. Така да, можеме да се сликаме викендов кога ќе се врата дома. И тоа е тоа сега за сега. Ода да се спремам. Је, сега се спремивме. Сега одиме да пиеме до кафенце. Па после тоа ќе одиме на факс. И треба тоа да го извадам дома, кога ќе појде, имат етикета од вака, ми сметат. Земеме чадор. Не знам дали врне надвор или не. И одиме на кафе. Искрено, луѓе, право место е ова. Знаете, го купивме во пред два влога. Некако многу право место е. И не замерувајте за стакло. Ојме. Денеска не е толку ладно колку што изгледат. Вчера беше многу поладно, искрено, кога излегов. И врнеше вчера. Така да сега некако многу потопло ми е. Снег заврнала наму. Така да сега одиме за на кафе. И таму ќе се најдеме со Кико од подкастот. Така да одиме да грајндаме и да го тераме денов. И имајте убав ден. Работете на вашите соништа и уживајте во денов. А ја уживам покрај Охридско езеро. Веќе завршив јас со кафето и со работите, со врските, ги изедитирав влогот од вчера. Сега одиме да земам нешто да кафна. И после тоа ќе одиме на факултет, од 1 ми се часоите, така да ќе биде интересно денеска. Влогчето ќе го аплодираме кога ќе бидеме на факултет. Така да, некако убаво е време, искрено, преска кажав, ама не знам. Не знам, денеска нешто сум хепи, онака, има многу конфиденс. Ќе да е до ова, до капутов. Ај ми студи на ракава, ќе се чуеме после. Веќе завршив за часот сега, за факс бев да зема нешто на брзина да касна, бев лепче зедов нешто и павлака. И сега одиме в соба, на брзина требите, влогот е аплодиран. Влогот е аплодиран, ама добре. Ама треба да направиме UGC видео, така да треба да го завршиме тоа. И се гледаме в соба. Завршив со едитот, со raw cut и со sound design и сега color correction во DaVinci кладов. Имат за експорт, сега ќе појдеме до продавница да купиме вода и нешто за да имаме за грицкање за вечерва и после тоа ќе се истушира таман кога ќе се врата и тоа ќе биде тоа за вечерва, за денеска. После тоа ќе зема да работам на Unity проектот, да рекреира студио дома. Така да, ја зедов вода, се вратив в соба. Имаме овде вако уште 16 минути експорт. Сега малце ќе се испружат еден соседнот. И после тоа, кога ќе заврши експортов, ќе почнеме да работиме на проектот. Само нешто прво ќе треба да направам на WAP и после тоа ќе почнеме со проектот. Ја сега пробав нешто со Unity, ама некако вечерва нема концентрација појќе. Така да сега ќе ода да одмора, да легна, има нешто за учење што треба да го науча. Така да, и што сум многу excited за тоа. Така да сега ојме тоа да го правиме и овде вака ќе го завршам овој влогмас. Се надевам дека ви се допадна, ако ви се допадна, тоа да like, share, subscribe и ние се гледаме по нов влогмас утре.